зрела нация така функционира. Сите историски факти ги става на маса. И от тоа мноштво на факти кои се ставени на маса, таа ги користи тие кои одговарат. Тие кои не ги одговарат, со фина шминка, со фина гардероба, со фини подпетици, чевли и така натаму, ги камуфлира. Ги прави да бидат помалку видливи, помалку да бодат очи, помалку да ни представуваат фрустрации, да бидат помалку причина некој бугарин да ни брца постојано прз во окото и ние да се чувствуваме мизерно, да се чувствуваме лошо и да се чувствуваме со наведната или да мораме да одиме со наведната глава. Треба овој процес на почеток на преговори со Европската унија да го искористиме за да се претвориме во една зрела нација, која точно знае кога почнува, каде почнува, како почнува.